Нов образовен профил во Виничката гимназија, освен гимназиска, текстилна и хемиско-технолошка, од наредната година за прв пат во училиштето се воведува и сообраќајна струка. Од причина, односно од потреба или согледани потреби на локалната заедница, да доаѓа до промена на образовните профили, односно да не доаѓа до создавање на образовани кадри само од еден профил, кои што ќе бидат премногу бројни, а ќе има недостиг од друг кадар. За новата струка идните средношколци од оваа општина веќе се запознаени, колку за нив сообраќајот е интересен. Сообраќајот мене секогаш ми бил интересен и на моите другари. Мислам дека ќе иде некој таму, оти има многу заинтересирани деца што сакаат да одат во сообраќаен смер. Сум слушнал, но не сум многу заинтересиран. Сакам да се запишам медицина во Скопје, но сѐ уште не сум сигурна, затоа треба да размислам уште малку, бидејќи не е едноставна работа. Средното општинско училиште Ванчо Прке секоја година вратите ги отвара за нови 340 средношколци. Колку од нив ќе можат да го одберат сообраќајот за идна професија? Сообраќајната струка, односно сообраќајниот образовен профил, една паралелка со 34 ученика и минимум 45 поени. Дали новиот профил ќе биде доволно атрактивен за учениците, ќе се знае откако ќе заврши уписниот рок. Поради немање интерес од страна на учениците, Виничката гимназија претходната година во мирување ја стави хемиско-технолошката струка.